Znači, ovo je najvažnije. Ne je komaro kriv, ne je poroko kriv, ne si cigarete. Ti si kriv. Znači, ako si trnal po takvi patišta, moraš da se skloniš od tije patišta, kako što sam jaz, taka i Stefan, site sne isto, samo različno sme gospitani. Točno. Znači, pravi mi mojave, ako si trnat po komari, zašto ti je život, brat? Ako si trnat po drogi, po narkomanski работи, da. Zašto ти je život? Znači, ideš teretana da го подобриш животниот стил, што велиме едно да се подобриш. Ами си персонално, ами персонално ти се менува, така? Значи ако имаш проблем со алкохол, и сите тие работи, како што јас можам да не пијам, така можеш ти, така? Значи правиме муаве, тие работи мора да се сериозно уште од мали години. Од сега гледам 14 години влегувате во како да ги речам? Казинава. Да. Да ги речме за. Јас мислам дека треба да се затвора собствениците на казинава. Да се затвора, затвор директно да појде, затоа што дозволувате, дозволува да. Помали деца од 18 години да го прават, да штракаат на апарати. Му дава 100 денари од дома и тој денес кога наместо да си пои чаршија да си пие кафе со женската, тој оди да ги умножи стотката да ја умножи. А на крајот нема ни да ја умножи. Така видиш. И шо прави? Че вати 2000 и мисли дека готово Господ за мадина го вата. Не ме вате. Најголема грешка си направил. И за тие 2000 да ги фати има дајно 202000. Така видиш. Значи ве канам да не одете во и во сите тие комарчиски, шо велиме, установи, и ве канам да дојдете в теретана, да вежбаме, да се дружиме. Не знам, например 700 денари месечно за мажи, 500 денари за жени, ефте нефтина цена. И не е ни битно, не мора да дојдеш оди кај мене. Оди на парк, прај вратила, прај играј футбол, спортувај. Било и... како спорт е, да, тие работи. И сакам јас да се залагам за спортово прилет. Што правим мове, байкингов во лето, ве гаш лето, практикам байкинг, така. Се ќе дам од себе за децата да дојда в планина и да дојда в теретана, да не ода по казинат. Многу жално што прилет го гледам како Лас Вегас. На секаде казина, на секаде, знаеш, тоа е, правим мове во короната, во самти корона. Работаја само казината и само тоа што ти значи. Значи дека на државата ти дава пари, не знам што прави како прав, али сакам да кажам, таму взима човек просечно по 20.000 денари, 30.000 денари. Имаш 20 луѓе таму што взема по толку пари. Имаш менеджери, имаш, тоа е цифра што мора да ја платиш. И која плеча? Тој што оди таму да флипери што игра. Брат, така? Значи ти не можеш да ми речеш дека имам систем, ја знаем го знаем казиното. Не нормален си, болен си во умо, што ти јало? Така, каков систем си разработил? Каков систем? Систем за пропаст на животот? Тоа е, тоа го знам. Така, значи најискрено, и ова е најискрено од срце, значи ова што кажувам, да дојдете в теретана и на спортски евенти, на во спортски установи, а не во копачки или слично. Не да кажа од децата со байкингов, јас што ги знам да ги зачекам во тоа слично. За уши и кај мајка му и татко. Јас лично за уши и кај мајка му и татко. Тоа е тоа. Многу жално, многу жално, али искрено се што е во наша можност ќе направиме, за тоа да не се случува. Значи да не биде прилеп Лас Вегас, него да биде, не знам, прилеп спортски град бил бе човек. Бил и остани и мора така да биде, мора да биде така. Дали фудбал, дали баскет, дали човек. Сите, сега се например, гледай, чист пример. Ништо не оди нагоре, ништо не оди на прогрес, само комаро се оди на прогрес. Победашире, победашире, млад победаш, шо игра права постава или втора или не е битно, не взема плата од јуни. Како може да не взема плата и игра футбол права лига? Како че биде победа утре друге ден пак права лига? Како? Без пари. Ни могуче е тоа без пари права лига, така? Значи, дали организацијата, дали спонсори треба, дали ова, дали она, мора да се средат и работи. Футболски град сте биле и мора да останеме, мора. Значи, не сакам Лас Вегас, си ми да го растам во пропала инвестиција, во така? Значи, искрено е од срце и ви посакувам да ме сватите стварно позитивно за ова што го кажувам, значи ова го кажувам од срце и да ме сватите стварно позитивно и да не одите по комари. Значи, комаро, наркоман луко, пијајнето, не знам, курвар лакчеричан, сите тие работи се чаловски работи. Вие, јас сум побожен човек, јас верувам во Господ. Ако си верни, тоа е, не знам, тоа е... Полошо нешто не има. Полошо нешто не има од добра. И здраво на сите. И кој што кажавме, ќе снимаме, ќе се обидиме да снимаме повеќе видеа. Денешно видео
Много ми кеф да кажам дека во мојава теретана има млади деца, средношколци и нормално средношколците од нив прераснува во хардкорни вежбачи, да речам, така? Точно, се почнува од мали нозе. Да, се почнува од мали нозе. Значи, кога речи некој, знаеш, нема да растиш, не знам, глупости, знаеш, тие работи во 90-тите, знаеш, стероид овака, стероид така, знаеш, тие глупости. И ќе вежбаме раце со Стефан, да скратиме, да не должиме многу. Стефан го знаете од предходните видеа, ќе вежбаме раце со младината и од кога дојдов во теретана, предходно вежбав, например, во други теретани, знаеш, сум вежбал, и сум вежбал тренинзи, ваков тренинг, таков тренинг, како дојдов одеки во теретана, Вацкиов ми покажа тренинг и гледам дека сите го вежбате тој тренинг. Едно од чело, едно од гради, пример, едно загревање и тие се вежбите, да. Бицепс за трицепс. Така, бицепс одиш тесно, широко и хамер, така. Денеска ќе направиме еден сличен тренинг. Да, еден сличен тренинг на то. И кој ќе речи некој раце не вежбам во она, тоа е најголема грешка. Раце да не вежбаш е најголема грешка по моје. И рацете се вежбаш со раце. Се вратило, вежбаш. Гради. Да. Значи буквално се вежбаш со рацете. И рацете барем два пати месечно би рекол дека треба. Значи јас во мојот тренинг имам инкорпоритирано рацете барем еднаш неделно. Значи јас вежбам гради, грб, рамо, раце. Но завежбам тек тук, ете виде, знаеш, некој дедлиф си направив, али имав доста сила. Денеска сведочев на 160 кила 3 репа, Лео. Лео, да, Лео денеска крена 160 кила, значи 3 чисти репа, без да му ја бати шипката. Да. Може во на крајот видеото да го клајме то. И денеска со Стефан ќе вежбаме раце и многу битно. За кој ќе вежбаш мал мускул, нарочито рамо и раце, да. Нарочито тие си земаме нормално при уркалче за да го сетиш пампа, односно контракцијата да ја сетиш и да бидеш повеќе фокусиран. Нормално дека при уркалото ти го дава она сенсо, филинго, да, мала концентрација и нормално ако си чисти ти си таква генетика како мене имаш, ако си чист на пример, вените ти се изразува уште повеќе и нормално филинго на огледало кога ќе флексираш е од мадрук. Откај знам, да. Значи прајме муавет, убав филинг ти прави при воркаутот и сега го пијаме при воркаутот и влегуваме внатре во джимо, се загреваме едно 10 на 20 минути. Денеска е саботно, значи сабота саботно и расположение. Саботно расположение имаме, сега е 8.30 сатот, значи прајме муавет до 9 работи теретанчето, што значи дека внатре нема многу луѓе и може да си објасниме сега како што треба, како од ти претходниот пат со Бобио, знаеш, музика многу гласна, многу луѓе. Има еуфорично се чувствува, знаеш, цело време. Да, убава атмосферата во теретана, еве Стефан може да ви каже. Се гледаме в теретана. Се гледаме внатре. Значи прва вежба, загревање на трицепсо. Тие стојашето. И мене ми омилена ова стојашето да се загрем. Првата вежба. Тие на сајлите. Значи сајлата ти изолација и прва вежба. Што рекоме? Значи, ми рекме да објаснувам дека сиви мајгата. Првата вежба е на сајлите. На сајлите, обично ја со оваа земам, значи свејашето, и нормално дека изтекнуваш едно 3 серии од прилика, со, така, со лесно, за да можеме да ги загреме лактите, да ги опуштиме и нормално трите со да го загреме, така. Демонстрација на превладичо, и јас ќе направам едно 3 серии. Значи, со задржување долу, се одиш. Пет бавни, пет брзи. Се загреваш, просто кажано се загреваш. Значи го загреваш мускул. Значи овој тренинг, скоро цела теретана во шампион го прави за трицепс и за бицепс, односно за раце. Така, и раце, мислам дека цела теретана вежба, сите во шампион вежбаме раце. Буквално сите, така? Не знам никој да не вежба раце. А иначе во другите тренинг, вежбам гради и после трицепс, или вежбам гради па бицепс. Шо тренинг е тој раце, бе, раце, брат, раце, треба тежина, треба да ја оттередиш раце, дека како градите, така и тој мускул, така мускул. Точно. Ова вежба е најбата вежба за трицепс. Сите што вежбале, стари вежбачи, најјаките бодибилдери на сите времена, како Рони Колеман, Арнолд Шварценегер, сите ги вежбале овие стари обични вежби, бейсик што ги века. По то нема потреба од некои глупости и мислење, прајање на некои измислување вежби.
овие вежби се најубе и најубо расти мускул и се овие вежби. Значи ефикасна вежба не треба, пази, фенси вежби, може да си прават фенси вежби да се експериментира, ама на крајот ќе заклуча дека овие вежби, ова вежба например сега што ќе правим со Стефан, го гајча целиот трицепс, имам кажано сега на Инстаграм баш на Рилс, баш за оваа вежба, знаеш? И оваа вежба, ја мислам дека трицепс кој ќе вежбаш, мора да ја извежбаш. Дали со едноначни, се појче варијанци има вежба, знаеш? Со едноначни, например, свична вежба. Да. Со шипкава, например, малце наги во погоре, лактите може да ги заштитиш, ако имаш бака со лактите, знаеш, малце погоре. Сакам да кажам оваа вежба, ја стартуваме ние со Стефан, мене ми е најомилената вежба. Имам кажано на Инстаграм. Не е потребна огромна тежина и не е битна доволно тежината, колку што е битно правилната форма на правење. Да, сега ќе објасни Стефан позицијата, односно положбата на вежбата. Тоест, кај треба шипка да ти биде? Ова вежба има повеќе варианти за правење. Може да се прави директно од чело. Така. И може да се прави назад, зад мозък. Назад, лакто да го штитиш. И секој вежбач има различно изведување на оваа вежба и кој како што повеќе очувствува мускулот, така е по-убо да го прави. Значи... И во шампионците сте колегиални, односно секој ти е спотер, секој ти е пријател, атмосферата е таква, знаеш. Сега знаеш пред затворење, али ќе ни помогне шипчето, значи демонстрација, јас како е помогна беше тоа. Молим. Ај. Значи лактите колку може поприбрани, али нормално да ги прибери скроз, че мава на лакти, пошто ова е прилично сериозна тежина, така? И сега одиме 10 репа, минимум 10 до 12 репа, рековме. И вежбата е ова кај мене. Полека негатива е. Со ова вежба, цел трицепс колега. Сите три глави. Еден сет ќе ти смоти овој. На ова вежба правиме 4 сета. Јас направив 3 сета со иста тежина, Стефан исто 3 сета со иста тежина и нормално, последно ќе пробаме да кренеме тропотешко. Да. Значи си кладов минимално 10 кила плюс и сега гледам да бидам минимум 6-7 репа, така? Да. Али, кој битно, кој ќе вежбаш вакви тежински тренинци, ќе речам тежински со обдобровен сек, па значи тежина клавија, и пошли имаме тренинг пред тоа. Знаеме дока иде силата, се и се до тоа. И се, нормално спотер за тебе е пожелно, така? Значи смете, јас да направам 4 репа, и тие 3 што не можам да ги направам, Стефане, зад мене едно кило, 2-3. Колку баланс да ми држи, значи пожелно е спаринг партнер, имаш во секој тренинците. Ако си адвансен вежбаш, односно ако вежбаш 3-4 години, знаеш која ти е тежината и на бенч, например, 3 репа, 4 репа, плюс 2 репа од спаринг партнер. Тие плюс 2, ти што не можеш да ги направиш, многу битни се тие. Така? Тие се тие. Да. И БЦАИ ќе нормално за време на тренинг, БЦАИ, да. Да. Ести на БЦАИ имам по шампион. 900 денари пол кило. Значи 900 денари пол кило. Што да види? Најефтина цена месечна, најефтини фитнес инструктори, најефтини суплементи. Што да види на овој мамај? И пусто филингу, како такор филинг ти бъде да дава боја. И не ти треба некоја и не ти треба некоја фенси справа за трицепс. Ова вежба ако не ја правиш, нема никош да ти порасне трицепс. Никогаш, а може и тогаш. Хе-хе-хе. Thank you.
Ако не се исподиш за време на тренинг, шовеш баш си ти бе. Браво! Ай! Оп! Сам! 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 Оп! Ай! Оп! Сам! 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 Оп! Ай! Оп! Уште две! Ай! Оп! Сам! Ай! Оп! Браво! Добро, виси! Значи, четврта серија, јас сум задоволен од вежбава, достаја што извежбав. За сега е перфектно. Перфектно, да. Ако не си задоволен, ти препорачувам петта серија. Нема да грешиш. Затвори. Да. И, втора вежба, официално втора, пошто за гледањето не го рачунаме, ти е одгради. Велиме трицепс одгради. Да. И сега овде ги... Треба малце да се потрудиш, точно да го погодиш тритето, за да не ги чепкаш градите. Да ги изолираш градите. Да ги изолираш градите, да. На оваа вежба најмногу се изолува. Поуе со малце по-голема тежина да се прави од чело. Да. Јас би рекол, кај што ќе завршиш од чело, тука да почнеш од гради. Да. Исто овде, така. Исто овде ги со Стефан ќе направиме 4 серии, доколку не се задоволни или екте не погодила вежбата, одиме на петта серија. Петта серија, точно. Не го страдаме. Сега обзенавам, че би си ешло кола за крави. Защо ме еден? Кога ја ста? Ще си да ги тираш, да си ја добараш. Најбитното за сите почетници, за сите почетници вежбачи, најбитно е да научиш да го чувствуваш мускулот. Така е. Стално да вежбаш. Така е, така е. Значи најважно е она што го вели Шварценегер, знаеш, mind muscle connection. Значи, да. Точна контракција на мускулот. Ако не му направиш точна контракција на мускулот, тоа се вика powerlifting, би рекол, така? Да. Значи ние вежбаме, практикуваме bodybuilding. Фала пријатно. Како и да е, че ги чипнеш градите, че ги чипнеш малце градите, како и да е. Али се трудиш да не ги чипнеш, така е? Значи се трудиш да ги изолим. Че си доработиме, може да се приклучиме четвртиот сет. И после на следија мене ми е четврта, си прикладам уште, знаеш, тежински, се обтоваруваш тежински на ова вежба, така? Да. И пример, последнава серија да ја завршиш под 8 репа треба. Да. Четврта серија. Четврта серија, точно. Значи ова ми е четврта серија. Да. На ова вежба најмногу страда лактите. Да. Значи не може да не ти страда лакто, да воопшто кој немаш вежба на вежбава, ќе ти страда лактите. Да. Преми му обет, мора да се загреш многу добро за ова вежба да ја почнеш. Значи, ако ти страда лактите, има апчина, се вика глукозамин. Тие ги има во шампион и може да си ги купите. 300 денари за еден месец. И лактото новобате. Фабрика ќе ти види. Денес кубаин ги лаја. 9 сатот да не дадам да е затворен, официално се затворени. Така? Ајде, оп. Ајде. Оп, опа. Идуќе две. Опа! 6-7 толку. Јас сум задоволен. Стефан останува. Значи, на тежина, јас сум прилично потешок од тебе, 82-3 кила сум сега во моментот, али правиме мувамет на таја тежина, оваа тежина да ја креваш, тоа е прилично искуство
трчи да. И знае не да се вежба. Шо друго? Айде, айде, айде. Значи, правим момент. Ова ти е тренинг за маса, т.е. за големина. Значи трицепсо, да ти биде мастико. Друго. Друго, ако вежбаш, пример, ако практикуваш да вежбаш гради трицепс, може да вежбаш. Може да вежбаш. И се е нормално ако вежбаш трицепс. Кај можеш ти ова вежба да направиш с ова тежина, бе? Не можеш. Значи ако вежбаш трицепс, ти превръчам само сајли не да ги чепнеш. Или евентално со по-лесна тежина да го напомбаш трицепс. Да. Значи вежбаш гради. Точно тоа што го кажа снега Стефан. Вежбаш гради и на крајот трицепс се вежбаш ова вежба. Сигурен сум дека ќе ги фаќаш гради. Не можеш да изолираш само трицепс на бит. Значи вежбаме раце. Кога ќе вежбаме раце, овој не е тренинг на раце со Стефан. Стрикно овој тренинг го вежбаме. Може некоја некоја вежба да се измени од прва на последна или било како. Кошо кажаме, клупа да погоре, со едно рачно пример така. Да. Битно таа е вежба. Малце шок на музика. Да, да. И нормално флекс, ако не направиш, да видиш до кај ти е. Расту на трицепс, до шо вежбаш? Хајде. Оп. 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 Сам. Сам. Оп. Следно. Давай, сас. Оп. Сам, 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 сам. Опа, топ. Евентуално можеш да издежбаш со права шипка ова, оградиш ја. Али ја мислам дека од ова шипка сега што ја зедаме нолава, да. Нима колуба шипка за три. И се гледи, многу битно има. Кога ќе излезеш од комфорт зоната, односно 120-30 кога ќе зачука, адреналинот е пука и одно понашањето ни се менува. Прераснуваш во престрижен човек. И не знам, нервози нема, да, нервози немаш, цето ти е забравено. И нормално во тој сад, дори си овде, немаш проблеми, брат. Никакво проблем немаш. Едино проблем можеш да имаш, нема проблем, нема проблем. Нема проблем. Добре, брат. И прва вежба, не би ја рекол вежба реално, ова е за загревање. Колку да го загревиме бицепсо, за да можеме после на скопалата да го испукаме максимално. Значи ова ти е... Најуба вежба, мислам најуба вежба. Најуба да се загреј за мускулот да понатамошните потешки вежби. Да. Исто како трицепсо, се загреваш на сајлата. Да. И плюс то, ако не ја спушташ додолу справата, точно цело време контракција на бицепсо му правиш. Да. Цело време. Доволно е довде да биде пуштање. Така видиш. Да имаш контрола, да. Можеш и што да се случи да така реагираш. Најважно е да не се повредиш, најважно. Во 5 годишно искуство со теретаната ниту еднаш се нема повредено. Дедлифти правам тешки, тешки бенчој правам, ниту еднаш се нема повредено, исто и ти. Да. Исто и ти. Не може да ми повреди. Доста тешки тренинзи правиш, мој. Да. Загрева. Да килажа. Да, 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 да. И годините се тоа е да. Се вилкам одлично. Да. Исто би го пофалил и Андреј Неумовски. Значи Андреј Чо е еден од појаките и подобрите момци што иде во шампион. И Брене Муловен во наредни тренинзи. Не, имам снимено со Андреј, да. Да, да, да. Тој ја прашава спит во калта. Да. Тренинци имате снимено да, со Андреј. Да, да, го кај нам вратило, да правиме пред 30-ти на вратило, че му дам да преса да ми биде и мене интересно. Или не, колку ши имам години, толку вратило напред че му дам.
Значи, си поставуваш крпа, најш мишки деве тамо и за тие работи. Најважна е хигиената во теретана. Не може да дојш ти на туту и да дојш теретана. Смрди корни. Сакам да кажам старата кога ти смрди, значи треба да дојш на мирисен, дотеран, и ти дојш женски на во теретана. Така, како прво и основно, заради женските, да не се обрукаш, знаеш, за мирисен. Ефтен ако евентуално, например, не си имал време или слично, имам јас спречени да ти работи, може да дојдиш и да ми побараш мене, нема проблем, знаеш, да ми шипни, само јас нема на никој да те кажам. Много битно е тоа, знаеш. Секој вечер што треба да го знаеш. Значи во сите теретани имате справа, правиме скотова справа. Општо кажано во сите теретани се користи и најмногу правата вежба нормално најмногу сила имаш на бицепс и овде ги оптерети се, али пази, внимавај со рацете, немој да ги испрушуваш скроз до крај, кој е тежина, можеш овде да скинеш некој мускулно влакно и да нададиш што знам 2-3 месеци оф. Овде ги правиме 3-4 серии. 4 серии. 4 серии исто правиме. Да. Значи бицепсо го вежбаме десно, широко и хамер. Хамеро ти е за, така како ќе го гледаш бицепсо, за дебелина на бицепсо, така? И за да го продолжиш бицепсо, нормално за дебелина, ти е хамеро. Да. Широкото ти е скоро за цел бицепс, ќе речам. Десното ти е за овој дел, исто за дебелина на бицепсо. Да. Значи, правиме муавец, за голема рака треба да ти биде голем трицепсо. Така? Да. Ама за уба рака, јас и ти ги имаме тоа, јас и ти значи ги имаме тоа, да. Треба да биде бицепсо. Ево ова врвчево, например, тие со специфични вежби. Тие вежби ги правиме во други тренинзи. Например, памп тренинг на раце прав еднаш месечно. Тој друг тренинг правиме муавец за раката да ти биде голема, бицепсо да ти биде голем и трицепсо. Ова е тренинг. Сите овие вежби што ги кажуваме, три вежби за трицепс, три вежби за бицепс, се доволни за раст на раката. Види како бицепс има се. Браво, браво. Браво, браво. Ајде. Уште едно. Ајде. Топ. Мотивирај се со Стефан. Стефан е млад. Не знам, мотивирај се со Стефан, мотивирај се со мене. 40 години имам и ако си, пример, 6-7-18 години, дојди да ме победиш на вратила, јас тейкаме и да ти дам. Да ти дам протеинче, без пари месечно. Сече дам, победи ме, дојди, сакам да ме победи. Сакам да ме победи, Андреј. Андреј, например, сега ќе му дам напред, таму 30-40, вратил да ме победи, ја одма ќе го наградам. Сакам да се наградуваме сега, си мову и го најавих тоа дека ќе се наградуваме. И сакам да се мотивирате со мене, со Стефан, со Ацкио. Значи, сите тренинзи јас шо ги знам за раце, нарочито за раце. Раце, да. Ја мислам дека по-големи раце и по-јака генетика од Ацко нема. Раце нема. Се имам научено од Ацко, се, буквално се. Кога дојдам во теретанава, човеко се ми кажа и како што ми кажа, сега почнувам да ги вежбам вежбите и знам дека се тие вежби и не барам фенси вежби. Стрикно тие вежби ги вежбам, да. Како што ти кажа. Сите во теретанава ги вежбаме тие вежби, да. Последна серија правим, четврта, да. Последна серија правим овде и одим на уште една вежба, камеру не станува и рацете се. Пак ќе речам, кој ќе дадиш од некој си 120-30 срзе до кој ќе почи да чука, излегуваш од зонава шо велиме на комфортнава и не знам, да бе прекрасно се чувствувам човече, прекрасно, најубо на светот, знаеш, филин, вау! Исто со бајко, исто со така, значи со бајко, скокам, рипам, не знам ова, не знам она, сакам да ги мотивирам децата си истото да го прават. Да го сетат тој јас што го сечам на 40 години, на 16 да го сетат, на 15 и да продолжат да го прават, да го брака адреналин, цел живот да го брака. А не комарски адреналин, джаунски работи, не знам, не, боже пази, беги. Деца гледаме, брат. Точно. Ајде, ходиме со сетот. Ајде, беги. Ајде.
Али кеф ми е, шо тренерата моја, па че речам, млади деца има. Да. Исто снега денеска, вежбаше раце, 18 години има детево и редове мушлениве, не знам кој е точно. Седна тежина е кладе и плюс 10 кила. 12 репа ги грена. Браво. Много мирак, много кеф. Е, има кај бачите. Како е? Овие си од байкинг каналот, знаеш? Шо ж бриш? Ой, што е малко? Прибери го. Тоа е најуба вежба за бицепс, а можам да кажам и основна вежба за бицепс. Крива шипка широко, по обаме, цел мускул се опаѓа. Може малце понапред рацете за најубо и најправилно отправање, малце поназад. Целото тело и најправилна вежба. Најправилна позиција. И валце може да се... Чит! Последните репа скажува. Така, види. Бомбона. Последните репа, можеш малце со телото, нормално си направил 6 правилни и сега ако те цифра на 10, че си банкаш нормално, али тежината че ја сетиш, така, сепак тежината че ја сетиш. Изгорен сум на секој тренинг дропсет да направам. Изгорен сум, значи суперсет сакам да правам, али овој тренинг не е без суперсетирани, без тие работи, значи сакам појче репа и знаеш, али овој тренинг ти бара под 10 репа да бидеш. Значи од 8 до 12. Од 6 би рекол до 12 репа ти овој тренинг, така? Али сега тропсет ќе направам на мојата најумилена вежба за бицепс, кој што кажа Стефан, исто како бенч. Значи бенч ти е за гради, широко ти е шипката, ова ја вика и за бар, да, за бицепс. И сега ќе направам мал дропсет. Оди. Мислам дека е доволно и најмногу што можеме.
Значи овде правиме 3 серии, завршуваме со 3 серии. И после секој успешен тренинг, нормално се знае протеинчето и јаглехидратите. Точно така. Ќе зборниме во наредни видеа за суплементите и финално ве карам сите да дојдете во Шампион, т.е. во било која теретана да вежбаме и доколку да си наполн и да се дружиме, да. Доколку си наполн 15 години, веќе 16 години си спремен за теретана, можеш и теженски да се оптовариш. И родителите нормално да сватат дека теретаната нема шанси да те смали. Кој ќе рече некој, знаеш, ќе остане мал, нема шанси таква работа, можеш да си стегнеш на вратило и всушност бенефит да имаш од теретаната. Зарно зубо. Зарно зубо. Се гледаме во некој наредно видео. Пријатно.